Сафет Алили од долнореканското село Присојница, иселеник во Луксембург, изминатиот период донираше медицински помагала за неколку здравствени клиники. По донацијата во здравствениот дом Русе Бошковски во Ростуше деновиве достави донација од медицински помагала, инвалидски колички, дигалки за пациенти и друго за потребите на клиниките за онкологија, травматологија, хирургија, ортопедија во Скопје, онаму каде што во моментот се најпотребни. Дел од помошта ќе има и за општата болница во Дебар. Овој пат станува збор за над 500 медицински помагала, рече Алили за МИА. Додава дека ова е трет хуманитарен проект што го реализира заедно со неговите најблиски преку хуманитарната асоцијација Let's Care во Луксембург, каде живее со фамилијата, а тука во татковината главни партнери им се здравствениот дом во Ростуше, општина Маврово и Ростуше и Националниот парк Маврово. Помошта никогаш не е доволна. Свесни сме дека истата им е потребна и на други. Продолжуваме со мотото „Материјалното богатство споделете го со друг, оному кому му е најпотребно“. Ова е трет проект. Почетокот беше тежек, но сега нештата се поедноставни. Со првиот проект дониравме медицински помагала, опрема, апарати за здравствениот дом во Ростуше и Заводот за белодробни заболувања во Отешево, за каде беше донирана помош во рамки на вториот проект. Со третиот проект, освен медицински помагала, дониравме и учиштен инвентар, додава тој. Се подготвуваат и за следна донација која ќе се состои од 100 компјутери наменети за училиштата во општина Маврово и Ростуше, за што се чека само на потребната административна процедура.